Првите моменти беа многу тешки. Еден до два чекори за мене беа големи чекори, како да се качив на водно, на висока планина. Целата бев ознојена, така изморена. Меѓутоа сега, со протезата што ја добив и благодарение повторно на нашата заедничка желба, јас успевам да се движам низ собите на домот и сум многу задоволна. Мислев дека кога дојдов, дека ќе останам еден месец, меѓутоа здравствената состојба не ми дозволи, па така продолжував и еве денеска сметам дека сум доволно способна да си одам дома. На почеток започна со помал тим. Меѓутоа, со тек на годините тимот се искомплетизира и практично сега работиме 24 часа медицинска и здравствена нега. Не е ништо како дома. Секој сака да биде покрај своето семејство, меѓутоа ние со своите сили налогаме да бидеме заедно со семејствата и семејствата да ни помогнат во адаптација на пациентите. Сакаме да си одат пациентите дома, затоа што сепак институцијата не може да ја замени домашната средина. Практично се понуди на медицински факултет и изготви специализирана програма за прв пат во Македонија, кој што ќе едуцира кадри кои што работат во старските дома. Овие 10 месеци поминав еден лош период од мојот живот, меѓутоа сум задоволна и среќна што си создадов свои нови пријатели, познати за овие 10 месеци кои се дел од мојот живот, и кој нема да ги заборавам.